Она мука де некогаш се наоѓа у староримскиот град Некополис Аднестум, кој од римско време имал термална бања, денес до градот Гоце Делчев, Бугарија, неодамна е отворен комплексот Уванестум Wine and Spa. Одлична идеја за продолжен викенд во нашето соседство. Овде, насред паркот и лозовите насади, уникатниот концепт инспириран од античката магија на виното, чудесната моќ на природата, со термални извори и светскиот тренд на спа третмани со грозје, комбинирани со познатото неврокопско гостопримство на овој дел од Бугарија и со последната хајен технологија, веќе му ги донесоа на Уванестум Wine and Spa врвните награди за архитектура и за вината од неговата винарија. Бевме гости во овој објект. Не е задолжително.